Претседателката се сретна со новиот папа Лав 14. Долга средба со папата. Можете да замислите како изгледа разговор со еден врвен математичар, филозоф, ама и духовен човек. Неверојатно нешто. Претседателката нагласи дека во ова време на голема неизвесност и поларизација во светот се неопходни неговите охрабрувачки зборови за траен мир. Тие се согласиле дека во светот треба да се случат реформи во Обединетите нации и нивно вклучување во решавање на проблемите, но и преиспитување на патот по кој тргнале многу политичари. Мислам дека папата навистина е прав човек на право место, не само ерудит, туку и човек од верба, човек кој што умее да разговара, да помага. На средбата традиционално беа разменети и подароци. Папата ми подари една прекрасна, не знам што беше материјалот, значи, жена, и символ на јустиција, символ на правдата, со верба дека навистина, претпоставувам, жените можат да направат многу во светот. Тој знае, се разбира, и за мојата професија. И јас што му подарив? Еден прекрасен дрворез, со, се разбира, со лозница, со гроздови, нешто што се среќава во сите наши цркви, нешто што символизира плодност. Претседателката констатираше дека двете држави имаат нераскинливи историски врски преку цивилизацискиот завет на светицата и скопјанка Мајка Тереза.